Во седмо оделение, математика веќе се изведува според програмата Кембридж. Темата број 2 е алгебра и решавање на проблеми. Прва наставна единица од оваа тема е алгебарски израз. Таа наставна единица се наоѓа на страна 50 и е поделена на повеќе делови. Првиот нејзин дел е, треба се види што е алгебарски израз, па имаме претставување на непознати величини со букви, па имаме замена во израз и имаме замена во формули. Овде ќе ги разгледаме задачите кои се поставени на страна 52, тоа се седум задачи. Што е алгебарски израз? Изразот во кој непознатите се запишани со букви, во кој познатите и непознатите величини се поврзани со операциите собирање, одземање, множење, делење, односно аритметички операции, се вика алгебарски израз. Да ги разгледаме задачите. 52 страна, прва задача, има повеќе случаеви. Под А. Почни со бројот П. Еве, почнуваме со бројот П, а потоа помножи со три. Вообичаено, ова ние ќе пишуваме како три, значи познатата величина, познатиот број, константата, и ќе запишеме П. Знакот за множење нема потреба и да го ставаме. Нареден случај. Почни со бројот А, а потоа додај четири. А плус четири. Почни со бројот Д, а потоа од него одземи осум. Почнуваме со Д, да одземеме осум. Тоа е знакот за одземање. Значи имаме поврзување на познатите и непознатите со величините. Еве множење, видовме собирање, одземање, негде делење ќе сретнеме. Да почнам со Б, а потоа да помножам со пет. Значи ќе има 5Б. Не е грешка, иако се запиши Б по пет, меѓутоа вообичаено работиме вака, 5Б. Почни со х, помножи со четири, значи ќе имам 4х. Потоа додај три, плус три. Почни со ипсилон, помножи со два, значи ќе имам 2ипсилон. Од него одземи, од тој производ да одземам пет. Почни со Q, помножи со седум, значи ќе имам 7Q. Додај еден, плус еден. Почни со R, од него одземи осум, минус осум. Почни со C, помножи со пет, значи 5C ќе имам. А потоа додај D, плус D. Почни со F, додај го бројот. Почнуваме со F. Плус G. Додај два. Почни со J. Од него одземи го K, минус K ќе имам. Додај го бројот два. Да почнам со M. Да помножам со пет, значи ќе имам 5M. Да се одземи од тоа два. 52 задача. Во едно езерце имало х риби. Оливер додал уште пет риби. Колку риби има во езерото сега? Имало х риби, Оливер додал пет. И сега имаме х плус пет риби. Трета задача. Парче жица долго ипсилон сантиметри. Фатма отсекла 3 сантиметри. Колку изнесува должината на парчето жица сега? Значи, таа отсекла 3 сантиметри, новата должина ќе биде ипсилон минус 3 сантиметри. Една тула има маса m килограми. Запиши израз за масата на четири тули, ќе имаме четири по m. Петта задача. Ѓорѓе висок х метри, извинувам. Пораснал уште 2 сантиметри. Запиши израз за неговата нова висина. H плус 2, H плус 2 сантиметри е неговата нова висина. Седма задача. Роберт, Матеј и Лука имаат неколку џамлии. Матеј има пет џамлии повеќе од Роберт. Лука има три џамлии помалку од Матеј. Ако Матеј има икс џамлии, и сега имам две барања. Знаеме дека Матеј има икс џамлии. Роберт. Матеј има пет џамлии повеќе од Роберт. Значи, Роберт ќе има колку што има Матеј, а има икс минус пет сега ќе има Роберт. А Лука? Лука има три џамлии помалку од Матеј. Матеј имаше икс, а овој сега, Лука, ќе има икс минус три џамлии. Ги разгледавме сите седум задачи кои беа поставени на страна 52. Благодарам за вашето внимание.